И благодарам што сте во голем, волку голем број. Да дадеме подршка на руската амбасада, на рускиот народ и да дадеме протест и револ кон предавниците на Република Македонија. Неразумни. Јас како председател на МФЗ Прадокорни, воено и член на извршниот комитет на единство на Македонија, сакам да кажам зошто Македонското патриотско движење Прадокорни даде подршка на единство на Македонија. Едина партија која јавно излезе на протестите за одбрана на уставобранителите. Другите се оградија, потоа почна селективно да ги бранат, ама да ги бранат своите пратеници и слично. Што не беше случај со правите уставобранители како Горан Ангелов, Игор Јук, Вили, Шилјов, Киро, Ацо Тошта и другите. Единствена Македонија беше партија која донираше средства за уставобранителите и нивните семејства. Партија која чекаше новата година пред истражниот затвор Шутка во знак на солидарност на притворените. И многу други партиски активности во корист на уставобранителите. Затоа ги повикувам сите патриотски граѓански здруженија и граѓански здруженија на Република Македонија да направат сојуз со партијата Единствена Македонија. Да потпишат меморандум за соработка и заедно сите сплотени со заеднички сили да покажеме дека Македонија нема име за продавање. Дека нема јазик за продавање. Дека имаме држава Република Македонија, но истата не е за предавање. Македонија! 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 Да им кажеме стоп за распродажбата на националните интереси. Да им кажеме доста, ви преминавте сите граници, го газите достоинството на македонецот. Да ги ослободиме уставобранителите. Слобода! Доста ни е од коалиција така наречена погреб за Македонија. Доста ни е од ЕУ и НАТО и многу други доста, доста. Корумпираните од погреб за Македонија 20 години, 27 години го лажат и манипулираат македонскиот народ со ЕУ и НАТО. Тие се богатот, а народот сиромав. Не лажеа дека во наводници стратешкиот партнер и НАТО ни се единствена алтернатива. Но народ е македонски. Има и друга алтернатива, што ја нуди единствена Македонија. А тоа е Евразиска Унија и сојуз со Русија. Сме овде да покажеме и дадеме подршка на Русија и рускиот народ, да кажеме дека македонскиот народ не е за претерување на рускиот дипломат, дека рускиот дипломат го претеруваат корумпираните политичари од нелегитимната власт и коалицијата Погреб за Македонија. Ќе ги замолиме да ни простат нас како народ, а ние ќе ги казниме корумпираните политичари од коалицијата Погреб за Македонија. Да живее партијата Единствена Македонија. Да живее Република Македонија. Да живее Русија.